Книгата „Говорот на телото“ на македонски јазик од авторот професор доктор Зиндал Абедин Шехи вчера вечер беше промовирана пред велешани. Говорот на телото има огромен удел во комуникацијата со луѓето. Разбирањето на пораките што другите невербално ги испраќаат може да ви каже многу за нивните чувства, мисли и намери, вели авторот, додавајќи дека во книгата читателите ќе можат многу полесно да разберат за својата личност, но и луѓето околу нив. Што значи делот на 90% во нашата секојдневие го покажуваме, 10% делот нашата свесните движења. Е еден учбеник, книгата, каде еден навигатор, можам да кажам, за подобрување, за запознавање на својата личност и луѓето околу нас, како што се нашите пријатели, соработници, колеги, дури патувањето во другите земји, кога ни престанува незнање на туѓи јазици, не останува да ги разбереме со говорот на телото. Со говорот на телото луѓето треба да ги препознаат добрите и лошите намери и да се доближуваат меѓусебно со подобро комуницирање, вели професор доктор Абедин Шехи. Да ги почитуваме луѓето како сакаме тие да ни почитуваат нас и да бидеме спремни ние да ги почитуваме нив, да ги подобриме нашата емпатија и осет за вистина, да ги препознаеме и лагите и намерите на луѓето и сопствените сигурно. Тоа е еден мал показател за запознавање на подобри способности и усовршуваме нашата личност кон подобро разбирање кон светот. Книгата „Говорот на телото“ ја има на македонски јазик, англиски и албански. Но наскоро авторот најави дека ова дело ќе го има и во германско издание, каде што наредната година ќе се случи и промоција на истото во Франкфурт, Германија. Инаку, професор доктор Зендел Абедин Шехи е директор на Европскиот институт за менаџмент, право и дипломатија во Скопје, професор по меѓународни односи и комуникациски науки и работи на подобрување на меѓучовечки односи низ Европа, а познава и говори седум јазици.